За време на Духовден, граѓаните повторно фрапирани од состојбата на штипските гробишта. Со вакви обвинувања излегоа од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. За време на верскиот празник Духовден, граѓаните се фрапираа од ужасната гледка при посетата на вечните почивалишта на нивните најблиски. Високите треви и опасните животни беа само дел од целокупната слика која ја споделија штипјани. И кај нив се шири огромно незадоволство од неодговорноста на комуналното јавно претпријатие. Граѓаните на Штип одговорно и редовно си ги плаќаат сметките, но јавното претпријатие Исар непропорционално одговара на нивните потреби. Имено во сметките е вклучено и одржување на градските гробишта, а истите не се одржуваат и се оставени на милост и на немилост на природата. Меѓутоа, тоа не го спречува јавното претпријатие преку извршител да ги казни овие граѓани, кои на време не си ги подмириле долговите. По не знам кој пат, ВМРО-ДПМНЕ апелира до јавното претпријатие Исар да биде одговорна и доблесна институција и да ги извршува редовните програмски работи. И се надеваме дека локалната власт нема повторно да не обвини нас како опозиција, дека сме виновни за очајната состојба во која се наоѓаат. Обвинувањата од страна на ВМРО-ДПМНЕ од јавното претпријатие Исар ги оценија како злонамерни и дневнополитички, кои немаат никаква врска со вистината. Еден месец пред верскиот празник Задушница, вработените во јавното претпријатие Исар интензивно работеа на косење, чистење, уредување на градските гробишта Штип, како и косење на гробиштата во Чардаклија, Караорман и Три чешми. За време на верскиот празник на градските гробишта беа присутни вработени на јавното претпријатие Исар од неколку сектори: обезбедување, јавна чистота и градски гробишта. Пред и за време на верскиот празник од страна на граѓаните немаше никакви поплаки и жалби, дури со брзи интервенции на вработените беа спречени и две опожарувања на гробни места. Јавното претпријатие Исар Штип за своите работни активности одговара пред граѓаните на општина Штип. Стои во писмената реакција од Исар.